Низа значајни проекти во Македонска Каменица, чија реализација од големо значење не само за градот, туку за целиот регион. Причина за увид на текот на работите да спроведе лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, заедно со министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибраими и министерот за транспорт и врски Владо Миселовски, придружени од градоначалникот на Македонска Каменица Дарко Митевски. Заврши изградбата на дневниот центар за деца со посебни потреби во Македонска Каменица. Обезбедена е потребната опрема и се чека да се создаде законска можност за вработување на потребниот кадар за да профункционира оваа установа. Општината немаше ваков центар и децата најчесто ги носеа во соседната општина Водилчево. Дневниот центар е правен за дневен центар, значи не е адаптиран на некоја стара зграда. Од самиот старт е предвиден да биде дневен центар за деца со посебни потреби, така што така е и направен, така е проектиран со сите потребни елементи и со целата опрема што е потребна за овие деца да имаат целосен третман во текот на денот. Инаку центарот е сместен во соседство на градинката, ќе има заеднички двор што е добро за инклузивност на овие деца, што е добро за социализација на децата со оние деца кои што немаат такви посебни потреби. Покрај опремувањето на центарот и целосното финансирање ќе го обезбеди Министерството за труд и социјална политика. Посетени беа и обновениот дом на култура и новоизградената куќа на спортот. Во обновата и надградбата на Домот на културата се вложени 42 милиони динари, обезбедени од Светска банка преку Министерството за финансии. Во куќата на спортот општината инвестираше 18 милиони динари, а рудникот Саса донираше 30 000 евра за опрема. Според Груевски, во Македонска Каменица има голем напредок со многу проекти реализирани и од општината, но и од државата. Со своја поддршка преку Министерството за труд, преку Агенцијата за патишта и Министерството за транспорт и преку други институции допринесе општината да добие повеќе инвестиции. Градоначалникот инвестираше многу во оваа општина и навистина оваа општина живее, како што можевме да чуеме. Безмалку нема улица во градот каде што нема асфалт, нема улично осветлување и ги нема сите оние потребни елементи за едно градско урбано живење. Се надам дека работите ќе продолжат така, досега се одвиваат одлично и јас сум задоволен што го видов ова денеска во општината Македонска Каменица. Овдека исто така добро што неодамна владата даде нова концесија за рудникот, со која што го продолжи животниот век на рудникот за најмалку 10 години со можност за дополнително продолжување, бидејќи понатаму се прават истражувања за дополнителни наоѓалишта на руда, кои што се прилично известни, што значи дека најголемиот капацитет што вработува луѓе во оваа општина има голема перспектива и долга перспектива, така што тој аспект се вратија можностите за вработување, односно се продолжи животниот век на рудникот и на некој начин се решија многу дилеми кои што постоја кај многу луѓе тука како ќе биде понатаму. И од тој аспект имаме и промена на инвеститор во овој рудник кој што е влезен со нов елан, со нова енергија, со нови инвестиции, со проширување на рудникот, што обезбедува една добра перспектива за оваа општина во иднина. Значаен за оваа општина е регионалниот пат Кочани Македонска Каменица Делчево, за кој што од август минатата година се во тек активности за целосна реконструкција. До сега се завршени една третина од градежните работи за обнова на патот во должина од 30 км. Предвидена е обнова на делницата од Кочани до Брана Калиманци со должина од 14,5 км и од Македонска Каменица до Делчево со должина од 15,5 км. Патот беше многу руиниран, многу раскршен, тежок за возење. Луѓето возеа со многу мала брзина за да не ги оштетат возилата и беше прилично некомфорен и небезбеден. Така што од овој аспект ќе се добие еден обновен регионален пат помеѓу Кочани, Каменица и Делчево. Министерот Миселовски и градоначалникот Митевски информираа дека во тек е обнова на два од трите предвидени мостови, бидејќи со сегашната состојба представуваа тесно грло за овој пат. Со реконструкцијата ќе се добие коловоз широк 6,4 метри, инвестиција вредна околу 6 милиони евра, а очекувањата се да биде комплетно завршена до крајот на следната година.